Не помина предлозите на ВМРО ДПМН во собрание за намалување на давачките за горивата. Со 57 гласа против, претениците од власта не ја прифатија потребата од носење закони со кои акцизата за нафтените деривати би се преполовила, а ДДВ-то би се намалило од 18 на 5%. Од опозицијската партија истакнаа дека владините антикризни мерки кои престанаа да важат на 1 јуни не вродиле со плод и дека со нивните предлози побрзо и поефикасно ќе се ублажи ценовниот шок. Во услови кога цените галопирачки растат, кога имаме пред нас поскапување на електрична енергија, поскапување на горива кои што цените се троцифрени, имаме големи поскапување на храната, да собираме 22 денари по литар гориво давачки на граѓаните. Тоа е безобразно. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митревски за Канал 5 вели дека предлогот на опозицијата е чист популизам и затоа не го поддржале. Опозицијата предлага откажување на државата од приходи од ДДВ и од акцизи и предлага зголемување на плати со поголеми проценти, што значи поголеми трошоци во буџетот, а од трета страна да нема задолжување. Тоа во економска наука и пракса нема логика, ниту некој може да го спроведе. Владата подготвува нов пакет вреден 72 милиони евра за помош на најранливите категории. Парите ќе се обезбедат преку ребаланс на буџетот, кој набрзо ќе биде на дневен ред во матичната собраниска комисија.